По 42-ти пат во Прилеп се слушна грмот од натапанот, писокот на гајдата и кавалот. Центарот на градот синот ечеше од звукот на македонскиот мелос. Свечено беше отворен Меѓународниот фестивал за народни песни и инструменти Пеце Атанасовски, на кој присуствуваа над 350 учесници од цела Македонија, како и од Србија, Бугарија, Русија и Австралија. Ке се представиме со неколку песни, со неколку ора и традиционално што е за нашето село. А конкретно кај нас многу се пренесува традицијата, конкретно во нашето друштво. Значи ние ја негуваме од најмлади до најстари, сите играме, пееме, се трудиме колку што можеме да се едуцираме исто така за народната музика и за народната песна. Значи треба ова да се негува, постојано традицијата. Сепак можете да видите што се случува со градот. И треба постојано да ја негуваме традицијата, поготово фолклорот. Ја го сакам овој инструмент затоа што Чичо Јупче, мојот учител по на гајда, ја го видов дека со таа гајда се носи многу среќа и со таа може да се оди на многу големи места и фестивали. Тешко ли е да се свири на гајда? Па зависи кој е дете. Мене ми е лесно, за другите не знам. За прв пат на фестивалот годинава учествува и македонците со муслиманска вероисповед од селото Скудриње од Реканскиот крај. Ние сме ученици од основното општинско училиште Блаже Конески од село Скудриње, сме фолклорна група и го представуваме изворното народно творештво на Долнореканскиот крај. Како оценувате фестивалот и колку тој придонесува за чување на таа наша традиција? Многу. Странските учесници беа восхитени од атмосферата во Прилеп. Чувствам себе прекрасна. И со особена радост прифатив да дојдем на овој фестивал, бидејќи веќе имаме ние контакти со овој фестивал, со група од овој фестивал. Кога дојдовме тука, се чувствуваме преубаво, срцето не е полно, кога ги слушавме, поготово сега, кога почна дефилето. Вечерва фестивалот продолжува на Рудина во Долнени, каде конечно годинава биле одделени пари да се уреди целиот тој простор. Обезбедени се средства од Агенцијата за рурален развој, 3,5 милиони денари, така да за брзо време, за неколку месеци, тој простор за прв пат, после 42 години, ќе доликува на еден ваков фестивал. И имаме можност да присуствуваме овие два дена на вистина на голем број изведувачи од земјава и странство на народните инструменти и презентирање на голем број културно-уметнички друштва кои ќе го збогатат овај фестивал. Меѓународниот фестивал Пеце Атанасовски стана вистински туристички културен бренд на Прилеп и на општина Долнени, кој што привлекува стотици посетители од цела Македонија. Над 350 учесници од држава и од странство во наредните два дена тука ќе го представат својот фолклор и традиција.